Поедини директори на затвори во Македонија живееле кралски, како Луи XVI. Затворите ги сметале за свои и биле неприкосновени. Од друга страна, некои затвореници се доведени до раб на лудило поради затворските услови, изјави денеска во Штип Александар Пандов, директор на Управата за извршување на санкции, по неговата извршена ревизија во македонските затвори. Дел од раководствата во затворите се однесувале во духот на Луи XIV. Они како директори се доживувале дека се сопственици, дека се тоа приватни нивни затвори и така ги третирале и затворениците. Имало затвореници кои што сме ги воделе ние како граѓани на Република Македонија дека се во затвор, а не престојувале во затвор. И повторно ќе речам, затвореници кои што го виделе најлошото што може човек да го види во затворот. Има затвори во кои што се од латиноамерикански тип, во кои што, ќе повторам, само исклучително ментално силна личност би можела да издржи во нив. И има затвори кои што, сега, да не бидам погрешно разбран, меѓутоа, буквално се европски затвори, кои што изгледаат супер нормално, кои што функционираат супер нормално.